Се бара место повеќе за дочекот на Новата година во беровските туристички капацитети. Традиционално за празници во малешевијата сите сместувачки капацитети се полни. Па мислам дека 95% Берово, не само Беровско езеро Јабланица, него и Берово се полни. Така да 95% сигурно дека е полно, нема место. Берово нема. И мислам дека во иднина уште повеќе ќе има побарувања, треба капацитети да се прошируваат. Претежно цела Македонија. Повише Скопје и Куманово, највише Куманово. Сопствениците на вилите велат дека се подготвени да ги дочекаат гостите, но за нив нерешливи остануваат проблемите во надлежност на општината. Значи, треба да се подобри квалитетот на водата и да се реши проблемот околу осветлувањето на туристичката населба Беровско езеро, општо, за да може малце да биде попривлечно за гостите и за туристите. Како и да е, со добра или лоша инфраструктура, гостите ја сакаат малешевијата. Доаѓаме повеќе пати во Берово, а заради прекрасниот воздух и атмосферата, борова шума, езеро, идила. Инаку, хотелските капацитети оваа година ќе бидат преплавени со гости од Бугарија. И лани беше истата ситуација, значи редовни гости кои што веќе биле, кои што се задоволни и пак ќе дојдат, ќе не посетат. И исто како и лани очекуваме да поминеме убава новогодишна вечер. Во моментов исполнето е 90% од капацитетот на хотел Манастир и за останатиот дел има зголемен интерес како што одминува времето. Според најавите, туристичките работници очекуваат дека оваа слика ќе се повторува и за божиќните празници, но и за зимскиот распуст.